Во средината на јануари одиме на ноќно нуркање во водите на Охридското езеро на локацијата Вели Даб. Ретка можност, ексклузивно ви пренесуваме мрест на охридска пастрмка во природен амбиент. И покрај нашата почит кон ритуалот, не можеме да останеме рамнодушни и да не се обидеме да ги помилуваме. Охридската пастрмка е ендемски вид. Денот најчесто го поминува на длабочина од 20 до 50 метри. Половата зрелост кај машките единки е од 4 до 5 години, а кај женските од 5 до 6 години. Размножувањето е претежно во зимските месеци. Пред мрестот, пастрмките се приближуваат кон брегот. Женките го чистат просторот и на чиста подлога ја положуваат икрата. На положената икра, машките испуштаат млеч и вршат оплодување. Заборавивме на времето. Сакавме дружењето да трае, но сепак, ова е нивниот дом. Мојот другар ми покажува дека сме при крај со воздух. Мораме да го завршиме нуркањето. Во 1997 година, во потрага по нови предизвици и со голем ентузијазам, случајно наидов на остатоци од дрвени колци и керамички садови. Се сетив на средбата со господинот Паско Кузман, археолог, кој ми предочи дека во близина на полуостровот Градиште, рибари во рибарските мрежи извадиле керамички садови. Со голема возбуда ни раскажува авторот на овој материјал за неговото откритие. Истата година се извршија првите систематски подводни археолошки истражувања во Македонија. Со проекти на Заводот и Музеј Охрид, нуркачи од Клубот за подводни дејности Охрид до 2005 година извршија голем број истражувања. Истражувањата на длабочина од 3 до 5 метри резултира со откривање богат археолошки материјал: керамички садови, кремени ножиња, камени секири и животински коски. Ова беше повеќе од доволно за да се состави целата слика за праисториска наколна населба, која припаѓала на доцното бронзено време и на почетоците од железното време, од 1500-та до 700-та година пред нашата ера. Населбата го добива името Залив на коските, затоа што се наоѓа во залив, а се пронајдени голем број коски. Локалитетот го носи името плоча Миќовград, според името на откривачот Милутин Секуловски Миќо.